بتلقاك البدور ضيف الأمان والسرور، فيك العطايا والأجور. رمضان رمضان Welcome Holy Month رمضان، أهلا رمضان. رمضان وتي شريف много вреден, много значен месец. Па го чува и го пази кој? Го пази, го чува оној што е зне неговата вредност. Оној кој не знае што е вредност на Рамазан и која е неговата улога на Рамазан, за него среда, која не беше ден на пост, четврток ден на пост, еве петок ден на пост, за него е исто. Бидејќи тој не осеќа ништо. Тој не знае вредноста. И затоа Аллах Джелле Джалалуху вели во Куран: «Иза нудија ли сала мин јауми лјума фасау ила зикри ла ва зару лбеј заликум хайру лекум ин кунтум таалемун». И која ќе повика езан за денот на джума, вели: «Фасау», поитајте, потрчајте кон спомнувањето на Аллах и намаз, и оставете купопродажбата. И потоа Аллах Джелле Джалалуху продолжува и вели: «Заликум хайрул лекум», ова е подобро за вас, «ин кунтум талемун», кога вие бисте знаеле. Кога вие бисте знаеле, тогаш сите работи која се повика езан, ќе ги оставите, бидејќи Аллаху Акбар, Аллах најголем. И затоа, колку да се зборува за вредноста на постот, вредноста на Рамазанот, тоа не може никој да го знае, освен оној кој ќе го вкуси, оној кој ќе го проба, и оној кој ќе го доживее. А не е исто, не е исто да човек нешто проба и ужива, да човек е гладен и седнува на софра да наполни стомак, и човек седнува на софра да ужива во јадење, и на секој каса и залак да му го знае дарот од Аллах, алхамдулиллах, и да ужива, да ја џвака храната со свест дека овој каса што го ставам во уста, може би денеска многу луѓе не се во состојба да јадат. Многу луѓе умират поради еден касај, а ја алхамдулила уживам. Е истото е и со доживување и осетување и чувствување на Рамазан или на намаз или на хаџибак. Затоа кој еден асхаб по име Ебу Умааме дојде кај пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллам и му рече: «Култу ја расул Аллах», му реков: «Божји пејгамбере, Аллахов пратениче, мурни би амел, нареди ми некоја работа. Работа има многу, верски пропис има многу. Мурни би амел, нареди ми некоја работа». Тој знае дека бара од пејгамбера саллаллаху алейхи ва саллам, бара нешто специјално, нешто екстра. Па пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллам му вели: «Алейка бисаум фа иннаху ла идла лаху», вика, ако сакаш највредно дело, тогаш држи се за постот, бидејќи му нема рамно ништо на постот. Раваху Несаи, Ибн Хуземи, Вал Хаким, Ва Сахахаху, го пренесува Несаи Хаким и Ибн Хуземи и го оцениле за веродостен хадис. Затоа вредноста на Рамазан и Шериф е голема. Постот е голем ибадет кој го извршува со срце и со душа. Па вели пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем во хадис Куци:
кој се пренесува во двете збирки на хадиси од Ебу Хурере ради Аллаху Анху, кал Аллаху Теала, возвишениот Господар рече: «Куллу амелин ибну Адам леху», секоја работа која човек ја прави, му припаѓа нему, илле сон, освен постот. «Фа иннаху ли», тоа е специално мој, «ва ана аджзи бих», и ја за него посебно наградувам. Кој ги кажува овие зборови? Господарот на световите. Сите работи што ги правиш, можеш да се преправаш и да глумиш и да бидеш дволицен, лицемерен. Намаз можеш да кланяш со плачење, со мирно, со долго стоење, или да учиш Куран, или да одиш на джелак, или да делиш пари, садака, зекат, или да му помагаш на стар човек на улица. Можеш да ги правиш овие дела и да бидеш во срце без душа, без искреност, без иман. Ама кога постиш, тогаш немаш таа шанса, немаш таков механизам со кој можеш да докажеш постот. Нема начин, бидејќи постот е тајна меѓу човекот и господарот. Тоа не се гледа. Човек кога пости, тоа е внатрешно. И тоа го гледа само Аллах џелле џалалуху. И затоа постот од сите ибадети е посебно одделен и е посебно прифатен кај Аллах џелле џалалуху. Во предание на имам Муслим вели пејгамбер саллаллаху алейхи ва селлем: «Асауму ли ва ана аджзи бих», постот е мој и ја за него наградувам. «Ал хасене би ашри амсалиха», за едно добро дело Аллах те наградува 10. «Иля себа мие», па дури до 700. Иле сон. А за постот? За постот нема граница. За секое дело има граница. И има посебна награда. Од до. Ама за постот нема граница. Зошто нема граница? Бидејќи постот е најголема потврда на сабур, на стрпливост. И затоа вели пејгамбер саллем: «Иза кана сауму ахадукум», кога некој од вас пости, «ва ин ахадун саба», ако некој те провоцира, е ушатамеху, или те псуе, ти немој да му возвраќаш. «Факул инни саим», само речи ме аз постам, ништо друго. И помини, да се знае дека ти постиш. Каков пост? Пост со целосна мобилизација на срце, на очи, на уши, на уста. Не се пушташ во празни муабети, не се пушташ во провокации. Само речи аз постам. За кого постам? За Аллах джелле джелало. Од кого очекувам награда? Од Аллах джелле джелало. И затоа верникот во време на пост треба да се труди да ги избегнува сите методи и начини кои може некој да го испровоцира. Ако знај во кафана се пие, се јаде, немој да одиш. Во чаршија знај дека пуши цигари, немој да одиш. Избегнувај. Направи целосна мобилизација во овој Рамазан и Шериф, да не дозволиш некој да ти го расипе твојот ниет или да те направи нервозен во овие денови на радост, како што вели пејгамбер саллем во хадис сахих: «Ли саими фархатан», постачот има посебна радост. Постачот има посебна радост. А во друго предание вели: «Ли саими фархатан», постачот има две радости. Две некако бројка. Постачот има многу радости, ама две се посебно нагласени и спомнати. Прво, јафраху инда фитрихи, прво се радува кога му доаѓа ифтар. Се радува, доаѓа ифтар, постел цел ден и се радува че се храни со рискот од Аллах и се радува за ифтарот. И втора радост, инда ликаи раббихи, постојачот се радува за денот која ќе осретне својот господар. Бидејќи знаете кога што го прави денеска,
од пост, од ибадет, од добри дела, од пожртвованост, дека тоа не е залудно, дека тоа ќе излезе пред Аллах Джелле Джелалу. И тоа ќе го најде на вагата на неговите добри дела на судниот ден. Инна Аллаха ла јазлиму мискала зарра. Ин таку хасана јудаифха ва јути мин ладунху. Вели Аллах, Аллах никому нема од вас да му направи зло. И да дојдеш со едно ситно добро дело, Аллах ќе ти го даде наградата. И да дојдеш, ва јути мин ладунху аџран азима. Да дојдеш со едно мало дело, и за тоа мало дело ќе добиеш огромна награда. И затоа вредностите кои ги носи Рамазан и Шериф се големи. Вели пејгамбер саллаллаху таала алейхи ва саллем во хадис Бухари и Муслим: "Ас-салавату иля ас-сала, вал-џумуату иля ал-џума, ва рамазану иля рамазан, мукаффиратун лима байнахун" اذا اجتنب الكبائر ولي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيت وقت ونماز الصلاه الى الصلاه от еден намаз до друг намаз от джума до джума от рамазан до рамазан ги бриши гревовите меѓу нив اذا اجتنب الكبائر ако се избегнуваат големите гревови. Значи делата ибадетите се перална. Како што ли пејгамбер салем: араејтум лау анна нахра џарин би баби ахадикум. Замислете да имате на прагот од вашата куќа река и секој ден пет пати се миеш, пет пати се тушираш, се капиш. Ејебка алейхи дрн, дали ќе остане на него нешто гнасотија? Не. Е намазот, од еден намаз до друг намаз, од хадж до хадж, од џума до џума, од рамазан до рамазан, ги бриши гревовите. Сите? Не. Големите гревови? Не. Гревовите меѓу тебе и лужето? Не. Гревовите што си направил со некој збор, со око, некои мали гревови, тие ги бриши. Големите гревови потребно е таубе, а гревовите спрема лужето е потребно халалу код нив. Затоа, вели пејгамбер салаллаху алейхи ва селем, друга вредна награда која ја нуди овој Рамазан и Шериф: инне фил дженне баб. Во дженнет има посебна врата, вели пејгамбер салем. Посебна врата има во дженнет. Јукалу лаха ар-Рајан. Та врата е наречена Рајан. Ла јадхулуха илля саимун. Во та врата ќе влезат само постачите. Па кога ќе влезат постачите, углика таа се затвора. Вели пејгамбер салем во хадис сахих: ал-Курану والصيام شفيعان يشفعان للعبد يوم القيامه. Куранот и постот се твои адвокати на судни ден. Адвокат, види, адвокат може да биде во позитивно и во негативно, како што намазот може да биде твој доказ или против доказ, постот твој доказ или против доказ, и Куранот доказ твој или против тебе. Доказ за тебе, ако си ги извршил на правилен начин. Ако си ги чувал, ако си внимавал на неговото време, на неговите рупнови, на чувањето на наградата после него, тогаш тие се доказ за тебе на судни ден. Доказ против тебе, ако ти си постел, а си играл мајтап со постот. Си кланял, не си го чувал намазот, ниту во текот на извршување, па ниту после намаз која си излегол од џамија. На судниот ден, вели пејгамбер салем, Куранот и постот се адвокати, заговорници пред Аллах Джелле Шану. Шеќу Аллах, ние сме сведоци дека тој не чуваше. И ти со чувај го джеханнемски оган. О Аллах, чувај го. Бидеше тој не чуваше нас, и ние на судни ден доаѓаме да го заштитиме од джеханнемски оган. Да го чуваме нашиот пост, да го извршиме како што бара Аллах Джелле Джелалуху. وَمَا تَوْفِيكِ إِلَّا بِاللَّهِ. А без помош и поддршка од Аллах Джелле Джелалуху, тоа не го можеме. Затоа бараме помош кај Аллах Джелле Джелалуху, на него се подпираме и од него бараме поддршка, да издржиме на искушенијата на постот, да ги примеме Аллах Джелле Джелалуху нашите дела и бадети, кои ги правиме во текот на овој месец. Во саласи на Мухаммеду алейхи ва салем.